Си одили Визар од Македонија. Нискобуџетниот авиопревозник ја прекина продажбата на билети за две атрактивни дестинации. Од Скопје до Барселона продажбата прекинува по 26 октомври, а од Охрид до Лондон од 24 октомври. Ова е прв конкретен потек на Визерот како минатата недела власта го поништи тендерот за доделување субвенции, на кој унгарскиот авиопревозник беше единствената пријавена компанија. Од Визер нема официјален став. Владата пак ветува нов тендер, но не коментира. Граѓаните негодуваат и стравуваат дека ќе останат без можноста ефтино да патуваат. Сигурно во Ане Маштија дека заслужува. Седми пуно пати летал, дали со Визер или не знам со кој е важно, летал со нискобуџетни, а и секој би сакал да лета за малце пари него за редовни линии, господ знае колку. Лошо е, да, лошо е. Не знам моментално што да кажам. Тоа е шанса да излеземе, да. Да, и повеќе тоа, мислам, што имаме и луѓе што живеат во странство, да речеме Германија, во Хамбург се родени. Често доаѓаат, често доаѓаат. Порано доаѓаат со кола, се со авион. Што далеко и посигурно и подобро, повеќе време може да помина тука. Па како се укинат, ќе веројатно пак ќе се мозга. Служуваме, да. Дали да доаѓаат со возило или доаѓаат со авион. Треба да се направат напори да се воведат и да се види каде е проблемот, за да можеме да ги имаме пак тие авиолети. Тригодишниот договор за субвенционирање на Визер истече во јуни. Новиот тендер беше поништен поради тоа што на пликовата од понудата не било наведено името и седиштето на авиопревозникот. Од владата најавува дека постапката на бургу ќе се повторела. Јас во моментот на Визер договорот најдете дека на 26 јуни ми се чини и јас доволно не сум во овој дел информиран, така да ја видам сакам ситуацијата, па да видиме дали во кој дел некаде има пропусти. Мислам дека треба целосно информирање за да го соопштиме ставот по оваа работа. Приказната со нискобуџетниот Визер започна пред 5 години и предизвика бум во авиосообраќајот во Македонија. Само лани Визер превезе 1,2 милиони патници, а според планот годинава, оваа бројка требаше да порасне за дополнителни 400 000. Државата во наредните 3 години планира 5 милиони евра субвенции. На чие конто ќе завршат, за сега е неизвестно.